почитувани земјоделци, почитувани граѓани. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз и премиерот Зоран Заев, продолжува со вистинска грижа и поддршка за земјоделството како клучна стопанска гранка. Преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој исплатени се преку 512,5 милиони денари. Сите кои стекнале право на користење на финансиска поддршка во еден ден, без селекција, ги добија средствата кои им следуваат. Станува збор за исплата на следните мерки. Директна поддршка и на плаќање по обработлива земјоделска површина за сите пододелски култури освен тутунот. За оваа мерка исплатени се преку 411,5 милиони денари. На сметка на малите земјоделски стопанства, кои се дефинирани според историјата на плаќање во претходните 3 години, исплатени се 54,5 милиони денари. Додека кај сите оние кои имаат заклани амортизирани неселки во регистрирани кланични капацитети, исплатени се над 46 милиони денари. Покрај ова, продолжува и поддршката за земјоделците за модернизирање и унапредување на процесот на производство. Во текот на 2020 или 2021 година се доделија 540 договори за набавка на нови трактори. 540 земјоделци ќе добијат можност да ја обноват својата механизација за подобра обработка на нивните посади. За оваа цел, владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, одвои 206 милиони денари. Новите машини, во комбинација со субвенционираните трошоци за незиното користење, познато како зелена нафта, ќе придонесат до порентабилно работење на земјоделските стопанства и поголем бенефит за сите земјоделци. Во почетокот на 2020 и почетокот на 2021 се одобрени и подпишани 265 грантови за млади земјоделци во висина од 20.000 евра. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, е силно посветена за развивање на младинското претприемаштво во областа на земјоделството и руралниот развој. Токму затоа, овие 265 грантови се одвоени 190 милиони денари за набавка на опрема за преработка на земјоделски производи, пчеларска опрема, опрема за винарии, молзни системи и опрема за фарми. Оваа сериозна владина поддршка ќе развие нови производи, нови брендови, придонесе вредност за економијата и најважно, креирање на нови работни места. Особено е важно што во овие кризни времиња не изостане ни поддршката за земјоделците и агросекторот од ИПАРД програмата. Во текот на 2020 година и почетокот на тековната 2021 година подпишани се 507 ИПАРД договори за инвестиции вредни 1.350 милиони денари. Со посветеноста на владата и институциите успеваме во услови на пандемија да ги одржиме економските текови и финансиски да мотивираме инвестиции во нови фарми, винарии, млекари, погони за преработка на дрво, угостителски и сместувачки објекти, подигање на нови наседи и развој на преработувачките капацитети. Почитувани, бројките се бројки, а фактите факти. Тие говорат за силна динамика во работата на институциите кои треба да го поддржат земјоделството и руралниот развој. Во период од 14 месеци во кои беше оттежнато работењето и функционирањето на институциите, успеевме да склучиме договори и партнерски однос со 1280 субјекти за нови инвестиции вредни 30 милиони евра. Поддршката е реална и неселективна, достапна до секој земјоделец, секој агробизнисмен. И тоа граѓаните го препознаваат и чувствуваат. Социјалдемократскиот сојуз останува на курсот
за посветена работа и заложба за подобар живот за сите граѓани и за сите земјоделци. Благодарам.